Македонски јазик. Втор час. Материјалот е позајмен од весникот на македонците во Грција, Нова Зора. Лични заменки. Јас, ти, тој, таа, тоа. Ние, вие, тие. Овој, оваа, ова, овие. Оној, онаа, она, оние. Машки род. Женски род. Среден род. Маж, мажот, еден маж. Брат, братот, еден брат. Баба, бабата, една баба. Врата, вратата, една врата. Село, селото, едно село. Дете, детето, едно дете. Човек. Лекар. Овчар. Братучет. Пат. Снег. Орел. Син. Страф. Костум. Пријател. Сладолед. Брод. Македонец. Грк. Американец. Жена. Сестра. Куќа. Кола. Вода. Глава. Нива. Книга. Тетка. Пријателка. Слика. Туша. Сила. Македонка. Гркинка. Американка. Дете. Село. Срце. Небо. Пиво. Друштво. Пиле. Куче. Магаре. Сонце. Кафе. Дрво. Јаболко. Писмо. Цвеќе. Поле. Сум, си, е. Сме, сте, се. Имам, имаш, има. Имаме, имате, имаат. Сакам, сакаш, сака. Сакаме, сакате, сакаат. Јас имам еден орел. Тој сака сладолед. Сестрата има брат. Сакаш јаболко и едно пиво. Ние имаме син и сакаме една куќа.
Приятелот е грк. Детето и тетката сакаат вода и имаат куче.